Dragi prijatelji, nema opstavljanja i večera da snimam video vizu, no me primoram so informacije što dojde od Brisel, deka bugarite uspijale Albancite da ih protrot potočno, da dojde do početnih progovori na Albanija so zavresni smo u Evropsku unija, a Makedonija treba da ги исполни нивните услови, бугарите да влезат во нашиот состав. Не може да кажа дека сум мисковиста, но не може да кажа дека омраза. Факт е, не велам дека не е. Он беше пријател на Фейсбук. Во еден ефект го избишав и го блокирав. Кој беше ефект? Кога повика да се бојко, да не се излегува на бојкот или процеси, тоа беше дали да промени име, така нешто. Тоа беше мој ефект. Од се ако ми се добро, кој анализира, тоа беше за заштита на македонците да не настават кон на 27 април, што и на 3 Груевски. Потоа го деблокира, од причина да може да ги следи моите анализи. И што се случуваше? Не само да не разбедете погрешно, живот на никога не се создава, нам го понамуцка сега, но си кој са гледал објективни ставове. Дискусија издржа нешто што ние политичар канас не издржа. Факт е, дека Груевски го донесе од либералната во ломорот да попане, дали поради Влашко и Руска линија, не е там. Бидејќи кој има деца потекла, бар ја кој што знам, кој што има изражуван. Но интересна работа, без разлика, за негото нечисто македонско потекло, он покажа поголем патриотизам од било кој. Како покажа? Пукан беше од сите. И сега го пукат, особено од Дифо Макс, и Фриги Сметон и за портал, особено од Мечка, кој нема на кого не се продал, беше и со Павчо и со Ново, така? Но, ово што го направи Мицковски последните години, го следа внимателно. Ја знае 2000 година дека ќе ги изгубим изборите. Тогаш пријател ми беше Милошевски и јас му кажав дека изборите ќе ги изгубат 2000. Ол ми викаше ќе се прави два пати, пута два, пута три, а му вика Милошевски. Ти може се заутам политиката, но јас сум професионална аналитичар. Но што ги темели моите анализи? Прво, факт е дека Мицковски во моментот тогаш се имаше слика дека му го чува грбот на Заја. Но подоцна, кој ги анализирав, публикуваше, кој го изпрешал, мислам, да не се легува на протести. А видов дека тоа е страшно интелигентен човек, значи, него кини првите плови или зелената лоше, чека да созре. Значи, не шутира од средината на теренот, чека акција да се направи, во гол ќе биде праден. Но тоа е сега. Тоа се увела. Но за тоа му требаше сојузник. А сојузник го не во Бранко Црнековски. Кажа се како. Па така, Бранко Црнековски виде дека Заев му сврати гробот, чак му пушеше и послушкувани разговори. Кога се рекол, ќе рече со Заев, од Сосова нема да остане камен на камен. И се рекол, ќе да си ја заштите член Сосова, првидите членови, му помогна на Макси Дмитриевски и формира ЗАМ. Само отидо, вицинските са до Сонци, но изобщо го това направи.
Pronto, pomož od Crvenkovske na Piskovski beše za lokalnih izbore. Krilo sam potrčno na Crvenkovske u Skopje. Crvenkovske baše danela se, posle bi kine utrek beše. Piskovski prihvati, ali prihvati u drugi priči. Danela stana gradonačelnik Skopje, no svrate grbovod. I sjega ona je na jedan let. Čak ne se pojavio i na semicite. I blagodrenje na to sva sama imaše mnogo pomoć. Inako, sami od Crvenkovski kaže deka su zajed, od sva sama nema da ostane kamen na kamen. Potao što doživao Mickovski. Bilički počeo da ne go sluša Gulevski, ako Gulevski što unapri mini vojna, ne može se kaži, tipična vojna, no. Neskovski, ispredna inteligenta, ne napravi tu grupu, iako Grujevski, ko vidi da ovaj ne igra po njegove noti, mu prati nervi od koalicija, ovaj otvijeno bolnicu, ali drugi ga dobar mu beše, da tamo pušiće poraki. 2. godina Zajed dobi sa 2% poveće. Dobi zato što Mickovski, iako harizmata, potrošno ne nego tretnik, ne harizmata, i harizmata ne mu beše dobro i su kona Grujevski, Grujevski u tom da promoče sa robom. Ovo je, gospodu, ovo je tatko sinka i tatko zbunjaco, po mnogu paču može, ja ne su ga spomnul, to sam citirao što ga spomnule. No, Мицкоски си после една цял. Да го намери своя татко да не каже дека татко си. А како може да го направи? Само ако стане премиер на Република Македония. Има. Значи, човекот е интелигентен. Ја го следе. Понатаму, намерно не се како, не знам, после го прошло, го направи само како страница. No, on se obidi da vredi u grupata potomci. Na prvi vtori, namerno, podijem je sudatko, ne mu zadovoljim. Zašto bilo što da kaže za njegov, će kaže ovaj stanom iskoristiti. No, od druga strana, objektivno i kažu probotive, i sje, ko je dodio lokalni izbori, rekao, su blagodarenji na Crvenkovski, Crvenkovski kupu, и да беше двосторик на Македонија, он обединете нации пред него стави Република Македонија. За мене што е црно, црно, што е бело, бело. Си ми најголем непријател, ќе ти кажам што ти е добро, а си ми најголем непријател, ќе ти кажам што ти е добро. Што се оле, тоа не ме, сака да не ме почитуваат. Но, Мецковски ми не дали се многу паметни работи. Първо ти услов за Царвенковски, да му го чува гработно Мецковски, беше Давкова. Но Давкова се обиде първа на Сиенов Кадокова, актуалната председателка на Македония, се обиде на Мицковски да му направи дърбли. На кой Мицковски не наседна. И я врати на шините, шо ви казвам. Сърбите ли? Това е така. Кажете ли? И кажа се, вероятно, шински бори се, бори. Како сакаше да го изривал Мецковски. Онова својата заклепа не ја спомна Север. Мецковски е многу интелигентно и ја прочита, но не е изадено. После Данијала што направија, Данијала што направија конфликт, не го кажа, ја ќе го прочитам уст. И ќе кажа на Север. Тоа е факт. Објективна работа, што мора се прочитува. А друго е да се гонат во страница и тоа што го направија. Мицкоски јавно кажа дека дуи нема да го даде во полиција. И помогна со тоа на Бреди и на албанската опозиција. Први прво дуи не настапи као албанци само, таму беа и роми беа и македонци муслимани се. Додека
Аматка то бъде, ти ако беше в това време, това са чисялото. Значи, тук не е работа, не се прекраши договорът, победник са победи. Зато, що право, това напредуе. Мицкоски, Витуайнето кажа, в Русия няма прихватен български диктат. И почва да напаят, особено и министър за транспорт, Фиорайски беше министър и така нататък. И бара оставка от него. Но он въобще не е застрял. Ходеше право на шовете и го правеше. Зато сега са много напаяни от Сансомиовия. Значи он полека гледа, а со вчерашната вест, вече е вчера, дека Албания доби, а то не може да ги започне преговорите да влезе в Европейската унија, Македонија не. Јас добо на Мицко си му си мрунка. Зашто да? Има една поговорка, ако не знаеш каде да дойдеш во Сојуз, дойди во Сојуз со Бугарија. Во Сојуз мислам каде е Бугарија. Зашто? Првата светска војна Бугарија беа во сојуз со Австро-Унгарија и изгубија војната. Во Втората светска војна го зафркнаа Хитлер, беа во полиција со него и изгубија војната. През време капитулираа. Много за... Исто го дебла и Сталин, бидејќи влегува во Варшавскиот пакт, Русија таму го слободува, се распадна и Варшавскиот пакт. Влегува во НАТО, без да исполнат услови во ЕУ, значи пресви распад и НАТО. НАТО нас не внесе поради територијата. А во Европската унија никој не има да влезе, било како се ти да направиме, а и тоа е, и Европска унија е на чекор пред распад. Погледнете добро што се случило во Германија, која е локомотива на Европската война. 2 години во рецесија, почна да отпушта работници, Volkswagen ги пропаѓа. Значи, ја реков, од 2025 почнува распадот на ЕУ и НАТО. А поразот во Украина не е избирен. И војна моја анализа кажа дека може би постои синхронизирана потези помеѓу Русија и републиканците во САД. Помалку тоа си докажува, бидејќи еврејското лоби, Русија, Руската федерација, која што рекоми НАТО лобило, војува против еврејското лоби. Не војува ни против САД, ни против НАТО, ни против Украина. А главни играчи на Путин и Джокери са Александар Сирски и Владимир Зеленски. Да го кажа. Значи, вчера, оно што го направи Европската унија, голема, голема победа на Мицковски, Христијан Мицковски, премиерот, ема си многу капа. Намерно, кажувам, за да не сватат и да не му направам полош, е пишувам за него. Го следи, би само некој понаврат има, Србија му потребам да иди многу пати, одрастам таму, мислам сум годишно, што се завршам тоа се тогаш. Значи, неколку видеа има секојаш кој правил добри потреби, сум ги кажувал, оти улучшен напред, точно дека беше трпен. Значи, се знае дека вошето не се јаде нити зелено, нити зелено. Затоа вика стајте. Најбојте куќи дините. Значи, он во право време го направил. И го дре разбор се. Од никакво диктат. Тоа го кажа и во Брисел кога беше и на самицот на НАТО. Сега Бугарите обясняат. Убо престои раскинување на договор со Бугарија и не е случайно Мицковски го направи еден одличен потек, по никој не го забележа. Пред да ги раскине двата договора со Бугарија и со Престоја, треба да се сменат историските комисии. Историската комисија, посебно,
Sou bulgária. И сега нема кај да се оди, почна да пукат. Чак и бугарската декларација, пардон, собрание донесе декларација на пењајте и наши мисли и брајте оставка од ним, што е нелогично. Ти да бараш оставка сега од Путин, а во Македонски или во Америка, не е важно каде. Тоа е малку дегенерична работа, или кога губиш, тото под носите. Емоционално капата. На Милоше, пардон, на Мицкоски, одлично дрибла, не си ги изказува сите потези, ги пушта другите, но полека и Давкова е легна на шините, тој полосен. Она сакаше да го намеси, не успеа. И втор пат не успеа, но сега веќе легнува. Инако Давкова и со беше човек на Царенковски, да се разбереме. И од тие причини Царенковски да го чува гревот на Мицкоски е формира знам со Аксим Димитриевски. И затоа Мицкоски значи многу паметно одигра да бриндите е слободен со албанските коалиционни партнери. Да се вика слободно, ама така. Но присетте ја полиција. Че ги има тие над 61%. Без да дека, мислам дека 4 или 5 са, няма да ли се добро, на Максим Димитриевски. И затоа, не ми реков се извинува, зашто ништо не направи греф, но сакам да го сочувам и да гледам како сам се пробива. Инако имало место кај што може би имало критика, ама не толку. Значи, тоа е трпелив играч, знае да шутне топката каде треба и да го погоди. Значи не избрзува, че карактерот се добро. Во само не сакам да никој да се пипа да добре, но кажувам на вистина. Вчера тоа што се случи, ја и благодарам на Бугарија, од сега што ни ставаше вето, тоа што за тоа, кој што кажа, ево се распаја, а ми требаше да направиме нова етничка остапница. И ко држава, и ко ние еднички на Македонци. Драги правци, посветло, добро ноќ. Оние што има жалба да вас следат, треба да присетат на копша субскрайб на YouTube и следиме. И ако се допаја, посвари претплатите, пардон, и ако се допаја, видео това е на Вайдеса, а на Мицкоски, учесите му шидашка на големата победа вчера што избоива. А то беше со недобивањето за мене победа, да влезе својо која предрасква, а да се жртвуват националните или државните интереси на Македонија и на мнозинскиот македонски народ. Добра ноќ и верба во едината. Мицкоски стана поголем македонец од многу што се пишува македонски. Без да ли кешонете македонски.